овие форуми на заедницата беа воведени и спроведени во две третини од вкупниот број на општини во земјата. Сега кога го завршуваме, го затвараме овој проект од швајцарска страна, истиот проект го предаваме на ЗЕЛС, кои што треба да продолжат овие активности на соработка. По последните неколку години, општините веќе покажаа дека и без донаторската финансиска поддршка продолжуваат да ги реализираат форумите на заедницата. Тоа го бараат граѓаните, но тоа го сакаат и општините. Всушност, тоа се трајните вредности на овој проект. Локалните власти да продолжат да ја негуваат оваа форма на граѓанско учество, која произведе бројни проекти со кои се гордеат општините, но повторно би рекол најмногу граѓаните.